издание. Компаниите се прилагодуваат на новата реалност. Технологијата им помага да останат во бизнис. Канцеларии на иднината. Како ќе изгледа одењето на работа по пандемијата? NBA се враќа во игра. По 20 недели пауза сезоната продолжува. Финалето треба да биде во октомври. Останете со нас. Поздрав од Вашингтон, ова е Ньюсфлеш на Гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Никола Крстик. Денешното издание во најголем дел ќе го посветиме на економијата, но почнуваме вообичаено со најновите вести. Вкупниот број на заразени со COVID-19 во светот надмина 17 милиони, од кои 670.000 се починати. САД се први во двете категории, со повеќе од 4,4 милиони заразени и 150.000 смртни случаи. Некои сојузни држави, како Калифорнија, Флорида и Тексас, имаат рекорден број заразени на дневна основа. Администрацијата за храна и лекови на САД вчера најави дека би можела да дозволи итна употреба на експериментална вакцина против коронавирус во рок од неколку недели, доколку бидат исполнети стандардите за ефикасност. Двете експериментални вакцини на компаниите Модерна и Pfizer влегоа во финална фаза на тестирање кај луѓе со цел да се утврди нивната безбедност. НАСА успешно го лансираше роверот Истренос, кој треба да слета на Марс на 18 февруари 2021. Ракетата Атлас 5, која го носи досега најсовремениот ровер, полета во 7 часот и 50 минути по локално време од Кейп Канаверал на Флорида. Целта на мисијата, која чини 2,4 милиарди долари, е да бара траги од некогашен живот на црвената планета. Роботизираниот ровер е со големина на автомобил и има 6 тркала. Дел од мисијата е и мини хеликоптер тежок 1,8 килограми, кој треба да го изведе првиот лет со погон во атмосферата на друга планета. Тропската бура Исаијас ги зафати Карибите откако се формираше во близина на Порто Рико во средата навечер. Исаијас стана деветото најрано именувано невреме откако се води евиденција за Атлантикот, засенувајќи го рекордерот од пред 15 години Ајрин, кој се формираше на 7 август 2005. Сегашниот пат на тропската бура Исаијас може да ја одведе кон јужната американска држава Флорида до викендот. NBA денеска ја продолжува сезоната по 20 недели пауза откако беше тестиран првиот кошаркар позитивен на COVID-19. Сите преостанати надпревари ќе се играат во комплексот Дизни во Орландо, Флорида, каде играчите, тренерите и членови од тимовите веќе живеат со недели. Пандемијата ги натера бизнисите ширум светот да бараат алтернативни начини на работа, да користат технологијата за да се прилагодат на новите услови. За ова известува Маријама Дијало. Дистрибутерот на автомобили во Северна Дакота, Ренард Бергстром, вели дека можел да ги намали трошоците за време на ковид со отпуштање на вработени. Наместо тоа, тој нашол начин како да ги задржи сите вработени. Кога почна пандемијата, направивме тим од 7 луѓе на локацијата и Ронда. Ронда Лос е виртуелна асистентка. Таа ја менаџира целата работа од клиенти до секојдневните потреби за одржување на бизнисот. Ронда не е на локацијата и може да се фокусира на работи за сцената, како на пример нацрт на правила за работа, истражување за опремата и средствата за чистење и такви работи. Бергстром вели дека можеби ќе има потреба да вработи уште еден виртуелен помошник, со оглед на тоа дека Лос ги проширила дел од проектите. Многу луѓе ги губат нивните работни места, но јас мислам дека бизнисот генерално се ориентира се повеќе кон виртуелна работа. Бергстром автомобили е бизнис кој неговиот дедо го почнал пред речиси 100 години. И покрај пандемијата, Бергстром е убеден дека компанијата ќе остане силна, бидејќи успеале да се адаптираат брзо на новата ситуација. А дел од бизнисите веќе ги планираат и следните чекори, како да работат по пандемијата. Архитектите веќе проектираат нови канцелариски простори со строги мерки за заштита од инфекции. Јавува Максим Москалов. JBG Smith, компанија за недвижнини, во моментов го гради седиштето на Амазон, наречено HQ2 во Северна Вирџинија. Компанијата неодамна представи план за тоа како вработените во САД може безбедно да се вратат во канцеларија. Нашиот план предвидува постапност. Започнуваме од влезот и се што е ново.
до дизајнот на лобите, до знаките. Големите јавни места најмногу ги загрижуваат специјалистите. Секој ден стотици луѓе притискаат копчиња за лифт и ги фаќаат рачките на вратите во канцелариите. Специјални мобилни апликации би можеле да им овозможат на вработените безконтактно да ги користат лифтовите. Изгледа дека ќе има трајни промени. Некои од клучните работи што ги истражувавме се така наречените допирни точки на зградата, како влезови, лифтови, тоалети. Се обидуваме да го минимизираме допирањето на предметите. Пред пандемијата главната задача на програмерите беше да имаат што е можно повеќе работни станици во една деловна зграда. Но со новата реалност, приоритетите се други. Вработените може повеќе да бидат поттикнувани да излегуваат надвор. Еден од најголемите трендови во пост-ковид канцеларискиот дизајн ќе биде да има повеќе простор на отворено. Програмерите порано не сакаат да трошат пари на тоа заради перцепцијата дека не се користи. Особено во Тексас, кога летните температури се околу 45 степени Целзиусови. Експертите за недвижнини велат дека побарувачката за канцелариски простор може значително да се намали по пандемијата, бидејќи многу луѓе ќе продолжат да работат од дома, а постојните канцелариски простори ќе треба да се преуредат. Извршниот директор на Твитер, Джек Дорси, веќе објави дека целиот персонал може да работи од дома на неодредено време и по пандемијата. Други технолошки гиганти како Microsoft и Zillow исто така одат натаму. Малку сме нервозни што луѓето нема да градат згради и повеќе ќе размислуваат за реконфигурација на постојниот деловен простор. Промените нема да застанат само на канцеларискиот простор, ќе има промени и во домовите. За време на оваа пандемија многумина беа приморани да работат од неадекватни простори, како кујни и спални соби. Во блиска иднина може да почне дизајнирање на домови кои задолжително ќе имаат канцеларија. Хеда Рајс е собственичка на бизнис за грижа на кучиња во близина на Вашингтон. Незината приказна ја има Лиза Вора. Recently, one of my friends shared this meme on Facebook is describe what you... Неодамна еден од моите пријатели на Facebook повика секој да опише што работи без да ја каже професијата. Јас реков дека влегувам во туѓи домови, земам вредни нешта на 30 минути, а потоа ги враќам со извештај за стореното. I'm now in my third year of... Се шегувам. Мојата професија е шетање на кучиња. Hey Jen, what's up? Yeah, 1 or 1:30, but that's fine if you're going to be Веќе трета година поред имам собствен бизнис. All right, I'll see you tomorrow. Не знаев дека можам да жонглирам додека не почнат да шетам по 3 кучиња одеднаш. The proof, I mean, it's classic. People cancel on a dime. Понекогаш клиентите откажуваат во последен момент. These are my notes, and I'm kind of comical with these guys because we have a little bit of closer rapport. Овие се белешки кои ги разменувам со клиентите, особено со оние со кои сум поблиска. Понекогаш се смешни, некогаш одам во детали, како на пример, Евеа лежи на тревата и чека да ја галам по стомак. Сега е мокра, се чуди од каде. Working with animals is therapeutic. Работата со кучиња е како терапија. Начинот на кој го гледаат светот е многу поразличен од нашиот. Експериментираат и истражуваат постојано. Како научници се. Ме фасцинираат. Experimentation and exploration. Друга прекрасна карактеристика е што не судат. Тие се најдобри колеги. Another great thing about animals is they don't judge. Не возвраќаат, а ако тоа го направат, доста е да им дадете награда. Безрезервно даваат љубов. They just give the love. They give love. Period. I think a lot of people just don't give credit. Мислам дека многу луѓе не ја ценат оваа професија, но ви го даваат највредното, нивното милениче, влегувате во нивниот дом. За да го работите ова, треба да ја имате довербата на луѓето и да се гордеете со тоа. All right, let's go. Come on. Тоа е се за ова издание на Newsflash. Многу повеќе на нашиот вебсайт и на социјалните мрежи. Поздрав од Вашингтон!